на кисела вода, ки го усвои локалниот акцијски план за вработување за жената румка, кој што беше изготвен во соработка со ХЕР. Па би сакале ли да ни кажете што планира општината да превземе како активности од како истиот ќе биде усвоен на совет? Значи, пред се сметавме дека како општина ни треба соработка со поголема група на луѓе при носењето на тој акцијски план заедно со нашиот сектор за социјални работи. Во моментот кога ќе се донесе на совет, ќе имаме подобра стратегија како може и по-конкретно да се помогне во самата ситуација. Пред се институционално, тука сметам дека ќе треба многу повеќе да што да биде по-конкурентна на пазарот на трудот, без разлика дали говориме за општинска работа или за воно-општинска, државна или приватна работа. Кризата со корона негативно влијаеше на секоја единка, но сепак евидентно е дека најмногу влијаеше на економската состојба на маргинализираните категории. Како општината се справува и се справуваше во текот на пандемијата, какви мерки и поддршка беа обезбедени за граѓаните? Значи, пред се како општина ние во делот на финансирање и имаме многу мали ингеренции или никакви. Тоа што ние можеме беше директна поддршка на самите граѓани на општина Кисела вода. Ние не ги делиме ни по вера, ни по нација. Гледавме сите маргинализирани групи кои што беа во општината и кои што се уште се, да добијат помош, дали финансиска помош, дали во вид на храна, облек или поточно се што им е најпотребно во моментот. Работувавме со Црвениот крст од Кисела вода и со хуманитарната организација Свети Спас, која што функционира на територија на општина Кисела вода, пред се за да се дознаат кои се точно лицата на кои што им е најпотребно. Тоа планираме и за текот на новогодишните празници да го направиме, за да може навремено да стигнеме со нив. Дали во општината постои некаков механизам каде што граѓаните можат да се упатат за прашања од областта на вработувањето? Ние функционираме или преку нашите местни заедници, или преку официјалните имейл адреси, дали на градоначалникот, дали за информација на општината. Иначе, по закон, ние сите огласи ги објавуваме во соодветните вестници, за да може да се информираат нашите сограѓани. Во општина Кисела вода има вработено вкупно 131 лице, но нема ниту еден ром на раководна, ниту на нераководна позиција, иако во општина Кисела вода ромското население зафаќа 1,34%. Што планирате во однос на тоа да преземете како активности за да се актуализира ова прашање на локално ниво? Со локалниот акцијски план ќе се покаже до каде и како и зашто ромското население во општината Кисела вода не учествува на вработувањето, бидејќи не само што немаме вработено, откако сум јас градоначалник имало 15-ти на огласи, немам ни приметено дека некој учествувал на самите огласи. Со тоа сметам дека треба што повеќе да бидеме видливи, како општина да допреме до сите, дека има одредена позиција отворена во општината, а дополнително треба и да се види кои се потребите на ромското население. Да видиме каде може да се најдат на пазарот на трудот и дали имаме соодветна квалификација. Ромките како посебна маргинализирана група многу често се соочуваат со бројни предрасуди и дискриминација. Тоа има превземено општината во однос на тоа за да се зајакне жената ромка и унапреди. Не само за жената ромка, него и за сите маргинализирани лица. Имаме различни активности со кои што сакаме да подигнеме свеста против дискриминацијата во секаков облик на територија на општина Кисела вода.